Процедурално бараме. Дека не сакате да процедурално председателе не можеваха да се однесувате. Ова е класично насилство што вие денеска го вршите тука. Процедурално. Сакувате да се однесувате. Седувате, не е процедурално. Така не може. Така не може. Процедурално. Така не може. Процедурално. Вие не сте газда ове, тргне раката си. Ти тргне раката. Процедурално барам. Процедурално. Тука ја прекинувам седницата за продолжение ќе бидете известнати наканно.